Министерството за образование и СОНК се залагаат за повисоки плати и нови колективни договори, но и за подобри услови во образованието, истакна денес министерот Јетон Шакири. Потврдивме дека се залагаме за повисоки плати, за можности за професионален и кариерен развој и токму во таа насока дискутиравме за креирање и усвојување на нови колективни договори во основното, средното и високото образование, кои ќе ги решаваат прашањата за кои наставничката фела има забелешки и со тој ќе ја зајакнеме најважната алка во воспитно-образовниот процес. Според Шакири, учебната година која што следува ќе биде најподготвена досега, со навремено достапни учебници без грешки кои годинава беа проблем во наставата. Значи, сите учебници прво, второ, четврто и пето се одобрени и веќе имаме започната постапка која завршува забрзо и според сите, не можам да предвидам како ќе бидат наредните постапки во таа започната постапка, но се, ако се заврши според пропишаните временски рокови, сите учебници ќе се достават навремено. Очекувам од 1 септември да биде поподготвено од сите 1 септември.